кога е најдобро децата да започнат со овој спорт? Младите пливачи преку пливањето се учат на дисциплина и правилно се развиваат. Наједноставно кажано, од пливањето имаат само придобивки. Јас би ги советувал сите родители прво да се информираат самите што значи пливањето, како пливањето делува врз здравјето на човекот, врз здравјето на детето, врз правилниот раст и развој на детето. Би советувал да дојдат кај нас, да добијат соодветна информација во однос на пливањето, да го посетат и да си го направат својот прв пробен час, кој што е кај нас бесплатен, да видат како се работи на базен, како се посветува внимание на децата и како се напредува во однос на пливањето и на пливачките техники. Почнуваме од најмала возраст, па се до некоја средна возраст, но не ги исклучуваме и возрасните, затоа што вршиме индивидуални часови на пливање за возрасни и за деца под 4-годишна возраст, каде што има директен индивидуален пристап на тренерот према детето и нормално се работат техники како што се работи и во групните часови по пливање. Радост е да се освојуваат медали, да се учествува на натпревари, моменти кои младите пливачи ќе ги паметат цел живот. На кој натпревар беше сега скоро и што освои? Освоив ново шише, нова капа и нова пловка. А го подобри времето на пливање? Во која генерација се натпреваруваш? 2020. А тоа ти беше прв натпревар или си бил и претходно? Трети натпревар. И колку си задоволен? Многу сум задоволен од тренерите и од тренинзите. Убаво пливавме, ни даваја убави тренинзи и убаво беше, зашто имавме и слободни активности. Шара Свим е толку популарен што од него се дел и деца од други градови. Родителите тврдат, напредокот кај децата е огромен и видлив. Идеме на пливање во Тетово, зашто во Гостивар немаме базен. Условите се топ, базенот, значи, топ е се. Идеме 2 години на пливање. Синчето има 7 години и многу сака да плива, едвај чека да дојде на пливање, на базен. И кај него многу промени позитивни видовме откако почна да иде. Има поголема самодоверба, поголемо трпение, да кажам, и тоа. За Шара Свим само пофални зборови, тренерите се топ, одговорни се и така да препорачувам секој што сака да си го прати своето дете на пливање, да го запише во Шара Свим. Нема двоумење, Михаил ќе ви каже. Дојдите сите овде Шара Свим.